Santa baby and hurry down the chimney tonight. На овој популарен празничен пазар во центарот на Вашингтон има за секого по нешто. Лесно е да се најде совршен празничен подарок и да се разговара со уметникот кој го изработил. Еден од нив е Рајан Ајкер. I am doing flame working. I'm making Изработувам приврзоци од стакло. Многу ми е важно што можам да се сретнам со луѓе кои го ценат тоа што го работам. Хектор Зарата е претставник на 17 домородни перуански уметници, чии уникатни производи вклучуваат орнаменти, огледала и рачно ткаена облека. Тој вели дека посетителите навистина уживаат. I think the idea of engaging Можноста да се поврзат со уметниците е многу важна за нив. Чувствуваат дека на подиректен начин ги поддржуваат локалните бизниси. Личната врска е многу важна за купувачите. It's a way to get Овие уникатни рачно изработени производи значат повеќе од она што ќе го најдете во стоковна куќа. Тука може да најдете нешто специјално за вашето семејство. More personal shopping. Ова е повеќе лично доживување. На пример, зборувате директно со уметникот кој направил прекрасен производ од дрво, на кој вие ќе служите сирење. Тоа го прави искуството поцелосно. Токму тоа е целта на празничниот пазар, вели коосновачот и организатор на настанот Мајкл Берман. We do something a little bit different here. Правиме нешто поинакво. Се фокусираме на претприемачите, малите бизниси и занаетчиите. Имаме уникатни предмети кои што не можете да ги најдете на друго место. И забавно е. Има за секого по нешто. Пазарот ќе биде затворен на Божиќ. До тогаш се очекува низ него да поминат повеќе од 10.000 луѓе. With some decorations on.